се обрати во внатрешна контрола со сите докази, со сите документи, со сите аргументи дека е погрешна адреса. Прво полицијата не реагираше како треба на која адреса е дадено, него доаѓа имат пријава на настојан сликар број 1, а доаѓаат на Питу Гули, да ја подигнат мојата кола. Едноставно, значи, не реагира, ни внатрешна контрола, ни МВР имаше завршена неадекватна постапка. Мислам дека нема воопшто ни истрагата не беше во ред завршена како треба, кога бевме приведени. Едноставно, значи, сама бев приморана да се обратам до сите медиуми, да сите луѓе, значи, во Македонија дознаат што прави се полицијата и дека некој доаѓа пред твоето место, пред твојот влез на гаража, ти ја зима колата. Колата воопшто и не смета, нема никаков контакт со јавен саобраќај, ниту смета на некој саобраќај, за одвивање на некој саобраќај овде. Ам и од Ненад Петковски, за кого сега имам, значи, информација дознаено, дека имал повеќе случаи со насилничко однесување. Ненад Петковски дојде и се силно излезе од ПАЕК службата и ми каже, имам налог од началник да ја помери школата. Значи, ја му само реков, почекај да ги донесеме документите, имам имотен лист за гаража, имам службен влез пред гаража, че на никого не сметам, овде се имотно правни односи нерешени, дека почнато е по суд да се трчи, дека, значи, полицијата не е надлежна да се меша во имотно правни односи тука. Само ми кажа дека нема потреба да ме слуша, има наредба од началник. Кога застана пред колата и сакав, значи, да му кажа и продолжи и понатаму да чекам маш ми син ми да ги донесе документите, тој ме фати за гуша, ме гурна на кај колата. Насилнички. У тој момент, значи, татко ми стигна, застане и му сите му вика што правиш, зашто ја давиш, зашто ја напаѓаш. Неговиот коментар беше сега ќе видите. Значи, сега ќе видите, се трна од нас, трна низ улицата, вртеше на телефон. У меѓувреме јас свртев 2-3 пати у полиција и барав помош да пратам затоа што нивното лице не се поднесува како треба. Едноставно, значи, самиот полицаец, мислам дека е веќе фингирана работа, пошто Марица и две јети стигна за неполни 3 минути. Не може никој да реагира на мојот повик за 3 минути и додека да објаснам дека тој веќе птрнал да го зима и пистолот, да поедил да го зима пистолот, сака се обиде, значи, бев у паника, уплашена, пошто се плаше дека може и пистолот да го извади и сега да направи. Значи, не знаев што може да направи у тој момент да реагира. И веднаш, значи, излегоа сите полицајци, налета, у моментот кога не идува полицајците, тој налете на кај син ми вика, еве ме нападна, никој не го нападна, нас ние стоевме на страна, и татко ми, јас и син ми, и маш ми, наставно, значи, само излетоа полицајците без да прашат што е, само налета над маш ми, над син ми, му ставија лисици на маш ми и на син ми позади, и у самиот момент ставање на лисици на син ми, тој приоѓа, син ми го удара два пати во слабина, и еднаш во вилицата, а потоа маш ми, значи, маш ми веќе имаше над него неколку полицајци, го водат маш ми на кај Марица, тој самиот му става рака околу врат и му вика, погледни педер, еве, дизам ти ауто. И неговото однесување, че после мене ме ставија во Марица, ме ритна, ме гурна и ми каже, влегувај курво една. Ќе се видиме у станицу. Ќе видите што ќе ве снајде у станицу со безбој палицу. Тоа бе со негови претни. Че бенстам мореше да биде некој жртвено јагње и муж ми се нафати со адвоката да он биднате на кога ќе му се одреди мерка кучни притвори. Да го прифатим од мерка кучни притвора, на нас одземени со ни пасоши за да не може да го напуштамо Република Македонија, за да не би присутувале на суѓење.